кој е заслужен за изгласувањето на резолуцијата за Македонија во германскиот парламент. Ова е најновата препирка меѓу двете најголеми партии. Од ВМРО ДПМН смета дека резолуцијата е реакција на нивните предупредувања неколку години наназад дека со подпишувањето на договорот за добрососедство се загрозува ахиловата пета што Бугарија ја напаѓа кон Македонија во изминативе години. Секоја таква резолуција е добро дојдена. Ние ја прегрнуваме. Очекуваме такви резолуции од други наши стратешки партнери во периодот што следи, но тоа не е ни, би рекол, 5% од она што овој народ го заслужува. А овој народ заслужува фер шанса, каква што шанса имале сите народи кои што пристапувале кон Европската Унија. А тоа е без условување, без отстапки по националниот идентитет. Од владеачката СДСМ пак заслугата си ја припишуваат себе си. ДПМН и Мицкоски треба да се засрамат за ова. Особено што нивните сестрински партии во Бундестагот гласаа против резолуцијата за потврда на македонскиот јазик, култура и посебно. Зошто ДПМН и Мицковски не лобирале кај своите партии за поддршка? На ова прашање, Мицковски и пратениците од ВМРО ДПМН им должат одговор на македонските граѓани. Во меѓувреме продолжија до објаснувањата и околу лидерската средба за што опозицијскиот лидер повторно го покани премиерот, јаснотиите да ги разјаснат на телевизиски дуел. Но социјалдемократите му одговорија дека повеќе не прифаќаат безкорисни разговори и повторно побараа да делегира член во работната група за уставни измени.